Почитувани драги браќа, користете го намазот како лек за душа и тело. Намазот како лек е составен од суннети, ваџиби и фарзови. Намазот може да се користи при лекување на леност, на сите форми на безделничарење и денкување, лекување од бест, огорченост, завист, озборување и пренесување на туѓи зборови и сите негативни пороци. Пред користење на овој лек, потребно е да се зема абдест или гусул доколку е потребно. Лекот не користи доколку се користи во состојба на џунуплук, доколку не се користи со чизниет и искрена намера за постигнување на неговите ефекти. При користење на овој лек не се забележани негативни контраиндикации. Тој е погоден и делотворен за сите категории на луѓе. Првенствено, треба да се користи во стоечка состојба, па при немоќ може да се употребува седечки или лежечки или во која било друга состојба, зависно од можноста. Лекот, наречен намаз, е пропишан во мирач, во директен контакт меѓу Аллах, сеопштиот Господар и почесниот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем. Овој лек е пропишан 5 пати дневно и тоа во одредено време. Трајноста на овој лек е до судниот ден. Лекот има пријатен вкус, па можат да го користат и децата. Дека намазот е лек, ни го потврдува хадисот на Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем. وروي عن رسول الأعظم صلى الله عليه وسلم أنه قال لأبي هريرة رضي الله عنه سبرنسوا от пејгамбера محمد صلى الله عليه وسلم دكا кога во една прилика му се пожалил Ебу Хурејре رضي الله عنه дека има стомачна болка, има болка во стомакот. Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем му рече: "Кум, фа салли, фа инна салата шифаун." Раваху Ибн Маџа фи сунених. Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем му рече: "Стани и кланяй намаз, бидејќи намазот е лек." Светската здравствена организација предупредува дека глобалната финансиска криза најверојатно ќе предизвика големи проблеми со менталното здравје, како и пораст на стопата на самоубиство. Со оглед на тоа дека луѓето се борат со сиромаштија и невработеност, долгови, очај, чувство на изгубеност како последица на финансиската криза. Затоа намазот представува лек за таквите категории на луѓе. Дури, според студијата извршена на Универзитетот во Калифорнија, каде се опфатени верници од различни вери, истражувачите потврдиле дека верникот има помал процент на опасност за ненадена смрт и други хронични болести. Намазот е најдобар начин на обраќање кон Аллах Азза ва Џал и најдобро барано за солниште од сите искушенија и проблеми. Особено денес, во ова атомско време, кога човекот трчајќи за корка леп и материализам, го изгубил својот духовен живот и рамнотежа. Во еден текст на Вашингтон Пост, научниците потврдиле дека оние кои редовно се посветуваат на молитва, без оглед од која вера да припаѓаат, уживаат со подобро здравје и душевна стабилност и не патат од внатрешно нарушување или расстройство. Затоа, нам ни преостанува да ги пробаме овие Божји рецепти,
кој и современата наука ни го потврдува истиот ефект. Намазот, зикрот, сабурот се лекови од Аллаховата аптека, лекови кои немаат за никого контраиндикација. Аллаху наш, помогни ни да те споменуваме тебе, да ти се заблагодаруваме и најдобро што можно да ти робуваме. Субханеке, Аллахуме ва бихамдика, астагфируке ва тубу лейк, ва ахиру даавана, енил хамду лиллахи раббил аламин. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها